вториот дел од истражувачката кампања годинава на локалитетот Стибера кај село Чепигово, Прилепскиот завод и музеј открива објект со голема површина, монументален објект, со зидови кои што се декорирани со штукатура. Тоа е луксузна техника на украсување на зидови. И според големата површина на градбата што, просторијата од градбата што ја откриваме, веројатно станува збор за градско собрание на градот Стибер и на регионот Девриоп во време на владење на Римската империја на овие простори во првиот и вториот век од наша ера. И исто така уште еден показател кој што ни зборува дека можеби се наоѓаме, значи, на откритие на градското собрание на градот Стибера е епиграфски камен блок на кој што има натпис на кој што пишува дека тоа градско собрание на градот Стибера доделува почест на некој виден граѓанин од градот. Ако е, значи, овој објект што го откриваме градско собрание или булетерион, што се вика, нели, стручен назив на градското собрание во антички период, тоа е за прв пат откривање на таков вид на градба во Македонија во рамки на антички градови. Значи, ниту Хераклеја, ниту на Стоби сѐ уште не се откриени градските собранија. Стибера беше како археолошки локалитет, како капитален проект, прифатена и финансирана, ископувањата беа финансирани во текот на 2009-та, 10-та и 11-та. Додека 12-та и 13-та година работевме на конзервација на објектите кои беа откриени. Оваа година, на наше големо задоволство, пред сѐ на стручната екипа која е ангажирана на локалитетот, се најдоа доста значајни објекти, значи, најдени се три објекти, копаме на сосема нов, истражуваме на сосема нов простор. Значи, најпрво го најдовме објектот кој е од некој трети, четврти век, можеби и петти век, од посиромашниот период на живеењето на Стибера. Исто така пронајден е жртвеник со големи размери, 5 метри на 5 метри, значи на локалитетот Бакарно Гумно, кој е во непосредна близина на локалитетот Стибера. Крајната цел на овие ископувања сепак е накрај да бидат презентирани пред пошироката јавност, што значи дека после ископувањето следува проекти за конзервација и непосредна заштита, конзервација на самите објекти. Оваа година сме малку во исчекување на дооформување на просториите или дефинирање на содржините. Како што знаете, имаше во четири сектори ископувања. Сакаме да ги собериме сите релевантни податоци, да започнеме со проектот. Во овој момент сѐ уште ги немаме тие, значи, исчекување е скенерот кој што државата го обезбеди, со тоа ќе се оформат целините, поготово на делот од жртвеникот кој што е на тумбата. Овде исто така само сме во еден сегмент, немаме целосно јасна слика или не би сакале сѐ уште да избрзуваме со конечниот заклучок на формата и содржината на објектов, иако сите укажувања не радуваат и се надеваме дека ќе имаме еден од најрепрезентативните објекти.